Цивил Медија. Денешниот настан во училиштето Илирија, каде што сме фантастично добро примени, можам да кажам дека е еден од најуспешните во Република Северна Македонија, каде што учениците заедно, сите ученици цртаат пораки за мир, за пријателство, за слобода, за човекови права. Ова е уште еден доказ дека децата и младите знаат понекогаш подобро од возрастните како треба да се надминуваат проблемите. Заедничкиот настан е, впрочем, во добра соработка со ово училиште, меѓутоа и со други училишта од општина Тетово, со Секретаријатот за внатрешни работи, посебно одделението за превенција, со градоначалникот од општината, општина Тетово. Имаме една соработка со повеќе граѓанки и граѓани, невладини организации на локално ниво и сите заедно се обидуваме да испратиме порака против насилството, особено против насилниот екстремизам, во една превентивна форма да ги искористиме пораките, креативните пораки на децата и на младите, да надминеме тоа што се нарекува капацитет за радикализација или насилен екстремизам на локално ниво. Се обидуваме заедно со повеќе институции и со граѓанките и граѓаните да формираме едно отпорно општество, една отпорна заедница, отпорна на радикализацијата, на тенденциите за радикализација. Очигледно е, од секаде каде што бевме, и во Велес, и во Скопје, и во Куманово, очигледно е дека граѓанките и граѓаните добро знаат дека тоа се опасности, дека таквите тенденции се насочени кон уривање на нивниот мир, на нивната слобода, на нивната благосостојба. Меѓутоа, исто така, често пати забележуваме дека тие се и немоќни поради одредени структури кои се навлезени во политиката и кои се обидуваат да промовираат насилство, поделби, повикуваат на војна, повикуваат на насилство, токму въз основа на разликите кои се во заедниците. Република Северна Македонија е едно разнородно, нашарено општество, во кое само заедно можеме да одиме напред. Доколку има насилство, доколку има повици за поделби и за дискриминација, тогаш немаме никакви шанси, ни една од заедниците. Овој проект е исто така во насока на промоција на алтернатива на радикализацијата, а тоа е само едно добрососедство, еден дијалог кој би требало да го воспостават заедниците и заедно да се спротистават на тенденциите за насилен екстремизам. Fillimisht, Civil Qendra për Liri ju falënderohet të gjithë nxënësve të cilët morën pjesë në këtë punëtori të bukur, të cilën keni bërë vizatime shumë të bukura dhe artistike. Gjithashtu, ju falënderojmë edhe përfaqësuesve të komunës, zotrit Ahmet Qazimi, gjithashtu edhe përfaqësuesve nga komuna. I falënderojmë edhe sektorit për prevenca. Këtu janë tre përfaqësues nga sektori për punë të brendshme nga Tetova. Gjithashtu, falënderim të posaçëm për drejtoreshën e shkollës fillore Liria. Во име на Цивил и во мое лично име сакам да им се заблагодарам пред се на Општина Тетово, на СВР Тетово и од Одсекот за превенција, кои што денеска се присутни, на училиштето Лирија, кое што е наш домаќин денеска и ни ја обезбеди оваа прекрасна сала и атмосфера, како и на сите вас присутни ученички и ученици и вашиве професори и ментори. Огромна благодарност за вашево присуство. Veç ngeli t'ju përshëndes si mysafir këtu. Kemi kalu një kohë shumë të mirë, nxënësit kanë qenë bashkë, kanë punu shumë bukur. Shpresoj se edhe në të ardhmen do të ketë organizime të tilla. За крај ми останува само да ве поздравам. Ова време што поминавте овде беше многу добра. Да се дружите со другите училишта, со другите ученици и да работите заедно. Ве очекуваме и во други настани. Ju presim edhe në të ardhmen. Цивил Медија.